Во првиот благослов Божи, кога Бог го создал човекот и рекол, раѓајте се и множете се и наполнете ја земјата. Во овој благослов, кој истовремено е и заповед, стои не само да се раѓаме, туку и да се множиме. А ние денес не само што не се раѓаме, туку и убиваме. Ги убиваме зачнатите во утробите, ги абортираме. И не само што не се множиме, туку и се намалуваме. Знаејќи дека најголема радост на светот е дарувањето на живот, не смеме ниту да помислиме, а уште помалку да го спречуваме зачнувањето на животот во утробите на мајките со контрацептивни средства или со било какви други средства, освен со договорно девствено воздржување на брачните другари поради возвишени духовни цели.